иницијативата Будење за Штип почнува од денес, 21.8., понеделник. Ние имаме за цел да анимираме јавноста, да ги информираме луѓето за одлуката која ја донесе, за акциониот план кој го донесе Министерството за труд и социјална политика за населување на мигранти на целата територија. Одзивот во Штип е солиден. Значи, во општина Штип е предвидено да има околу 6000 мигранти. Ние сме овде тоа да го спречиме, да им кажеме не. Последиците од тоа ги знаете. Мислам, јавноста е запознаена, терористички напади, силувања, разбојништва низ цела Европа, Лондон, Париз, низ Германија. Така да ние сакаме да се заштитиме од ова, да делуваме превентивно, да собереме потписи и да ја дадеме иницијативата до Советот на општина Штип и до градоначалникот, со што би можеле да направиме еден референдум, каде што граѓаните ќе го кажат своето големо не за мигрантите во нашата општина. Кој е однесена таа одлука и дали конкретно во неа пишува како ќе се постапи? Акциониот план на Министерството за труд и социјална политика, одобрено од Владата на Република Македонија, е за 2017 година, почнувајќи до, значи, тоа е во период од 2017 до 2027 година. Што точно стои во акциониот план конкретно за Штип? Конкретно за Штип, значи, е предвидено да се населат околу 6000 мигранти. Акцијата е исто распространета во 18 општини низ Република Македонија, каде е предвидено да се населат мигранти, а тоа ние не го сакаме. А поставени ли се рокови таму? Што треба, со која динамика и каде? Роковите, за роковите не сме точно запознаени, меѓутоа опасноста. Тоа е предвидено е да, опасноста е реална сега, за прв пат, значи, цената што ќе ја платиме е огромна.